Во оваа емисија ќе гледате вградување на плински систем во нов автомобил. Здраво на сите! Ова е уште едно издание од емисијата Во гаража. Во денешниот ден ќе ви прикажиме монтажа на ново возило со плински систем. Да одиме во работилница. Еве го возилцето. Значи денешниот ден ќе го потрошиме на ова добро количе. Значи со соработка Доел Јосифов и Доел Плидмонт ова возило денес треба да вградиме плински систем. Значи јас првин би сакал некои карактеристики на гледачите да му спомениме за ова возило. Има и тука некое списание за тоа. Значи ова возило се вика Фабија Комби со мотор 1.0 за фатнина, 75 конски сили, кој ги исполнува Евро 6 нормите. Ајде да отвориме поклопет, па да видиме кој тип на мотор го носи. Ова е MPI. MPI значи нов модел на типот на Volkswagen програма. По моје, овој тип на мотор е едно од најпогодните за нашето поднебје. Што значи тоа најпогодни? Секако ние кога ќе купиме новото возило има гаранција, дури гаранцијата немаме проблем дека го носиме во сервис и го поправат. Ама посем во гарантниот рок немаме некои посебни делови што се прилично скапи. Овој мотор е атмосферец. Можеме да видиме што значи атмосферец, значи немаме турбополнач, немаме директ систем. Усисна грана, клапна и инжектори на дворешни. Овие инжектори, новите типови на мотори, што се директ, се директно внатре во деклата и убризгува како дизелските мотори. Значи затоа овој тип на мотор за нашето поднебје е едно од подобрите. Значи правиме муавет за инвестиција. Утре другиот вон гарантни орок, доколку се расипи или треба нешто да сервисираме, е многу ефтино за одржување и поправање. Значи ново возило ќе се вгради плински систем од програмата Landirenzo, причина што има сертификат за изработка на нови возила. Значи после вградување на возилото да важи гаранцијата и на мотор, и на менјач, и на електроника. Значи имаме сертификат од тој модел и тип, да речиме, на плински систем, што кога ако местиме плинскиот систем и продолжува гаранцијата и на возилото, доколку е ново, како сега во прилика ова што имаме ние да ја видиме, и плинскиот систем, и возилото има 2 години гаранција. Значи, тоа е типот на возилото тука, моторот. Сега сакам да видам назад во товарниот простор, ќе оди. И ова сакам да напоменам, многу добра работа, значи издувни гасови, CO2 грама на километр, на 1 километар има 109. Тоа е одлично за едно возило. Сега што сакам да му објаснам на гледачите. Ова е просторот за во местото на резервната гума, таа отпаѓа и на тој дел местиме резервар плински за да го направиме на плин возилото. Значи гледаме како изгледа. Да влеземе сега во внатрешниот дел и да направиме солуција кај да го ставиме пејџерчето. Значи имаме овде некои неискористени команди. Тоа ќе биде од десна страна, да биде видливо. И пофални зборови за возилото. Внатре интериер. No comment. Опрема, систем за противпролизгување, АБС, клима, радио, шалтавла, феноменално. Рачки пониклувани, а и друго можам да спомнам. Ни дозволува во оваа емисија.
цена на возилото 12440 вкупна цена, значи тоа е за на рати. Основна цена на возилото 11650. Тоа ти е 720.000 денари. Тука има некои рати, тоа доколку ве занима плюс, ќе се обратите во дел Јосифов. Сите тие работи ќе ви ги спомнат, за да го направите и вие истото, како и овој човек што сака да се земи колата со плински систем. Значи, уште не продадено возило, се монтира плински систем и потоа оди во продажба. Сега мало објаснување за потребните материјали за возилото. Значи, ќе почнеме главни делови на плинскиот систем. Расплинјача, компјутер, дизни, цевка, цево. Значи, поединачно, сега ќе почнеме како што се наредени од тука деловите, ќе ви објаснам кој елемент за шо е. Значи, ова е расплинјача, така наречен редуктор. Во незе оди течен плин. Значи, од овој дел влегва во осигурносен вентил. Тој осигурносен вентил од 30 бари, од 5 до 30 бари, игра улога да го сведи притисоко на 1 до 2 бари. Значи, тој е во гасовита состојба. Овие две цевки се за вовет на топла вода. Или, така наречено, кружење на антифризот. Имаме вакуумче и имаме осигурносен вентил. Вакуумот е да препознава туражата дали е притисната на максимум или на минимум. Ако е на минимум, прави помалце притисок, ако е на максимум, нема вакуум натре, значи не е шмука и ослободува со максимален притисок во распинјачат. Исто и ово морам да го напоменам. Ова е осигурносен вентил, доколку се случи прекорачување од 3 бари во системот према дизни шоди гасовита состојба, го испушта. Значи, ова е таа наречена распинјач. Ова е ние инсталација која се уклучва со компјутерот и земаме информација од бензинскиот компјутер до плинскиот компјутер и назад. Значи, тоа наknadно на возилото ќе ви преобјаснам. Ова е компјутерот. Значи, имаме два джекови. Имаме штрафови два за прецврстување и е алумински. Ова е пејџерчето за во кабина. Значи, начин на работа со притискање. На него имаме увид кога работи возилото на бензин, кога на плин и имаме скалило колку има плин во резерварот за плин. Потоа одиме со дел мап сензор, која улога го има. Овој мап сензор игра улога да го мери притисокот на плинот, да ја мери топлината и да мери вакуум во усисна грана. Е, сега, што сакам да поменам на овој дел? Овој дел игра улога како поранешните возила, да речиме карбураторските, немаја таква улога кога ќе снема плин да врати само на бензин. Значи, ова е тој дел што игра улога кога ќе снема плин во возилото, го враќа автоматски назад на бензин. Значи, тоа чита притисок на плин, тој е мап сензор и одиме до инжекторите. Овие се новата генерација на Landi Evo, дизни. Тие се 2 омски дизни во цела гранка, значи за 4, доколку и за 3 истото можеме да го користиме, само една отпаѓа. Се сервисират, се отворат и едно од потивките инжектори што моментално ние од плинските системи ги местиме. Ова е плински вентил со филтер. Плинскиот вентил служи за исклучување и уклучување на течна фаза кој оди вод, електричен вод плюс 12 волти. Кога е во мирување возилото, тој е затворен и не пропушта плин да оди до така наречена распинјача. Значи, внатре имаме исто и филтер. Значи, првин се филтрира, па после тоа излегва оди во распинјачот, да не иди до нечистоти. Ова е цевка. Значи, шо оди од резерварот плински до
плинскиот вентил. Од плинскиот вентил до распинјач. Овие се држачи за компјутер. Имаме два тештици за водата. Ова се овде што го гледаме е комплетен систем, значи внатре во системот, вака го набавуваме од Италија. Потребни материјали, значи стеги за вода, стеги за плин, шелми за цевка за подкола, штрафови, усадни цуцли и дојдовме до црева. Имаме три модели на црева или четири. Овој модел на црево е за вода, значи внатре ни пиши веќе издржливост со сите сертификати. Паркер 10 барско димензија. Ова е за вода. Имаме црево за плин од распинјача до дизни. Значи исто паркер. Имаме црево од дизни према мотор. Исто паркер. Значи 6 мм и имаме црево вакуум. Исто така паркер. Е, сега тука сакам да напоменам, многу битен елемент е цревото, од причина што како метал не ни откажва, цревата се веќе многу битни, таму е, има еластичност на нив, многу иди до скрутување на цревата, затоа да немаме такви проблеми, го местиме. Овој тип на систем, дека оваа фабрика си препорачва тип на црево паркер. И да имаме по-добар квалитет. А особено кај што местиме нови возила, мораме да обрниме по-големо внимание од причина што не смееме никаков кар да му нанесиме на возилото. Значи, одиме сега со назад со резерварот и таму потребни материјали. Значи, за едно возило изработка на плин, потребен материјал ни е овој цел резервар. Тоа е зависност од типот на возилото. Таков и резервар ставаме. Одиме со штрафови и подметачи. Значи штрафовите имат гумен дел. Да напоменам зошто. Се стават на металниот дел, гумениот дел да диктува во случај ако прекорачи притисок на боца, внатрешниот притисок од 25 до 27 бари, се врши испуштање, фактички ќе ви го пообјаснам мерачот кога ќе го имам во раце. Значи преку овај отвор се дупи токав отвор, низ шасијата долу од возилото за да има проветрување. Значи имаме подлошки, два челични штрафови, издувна пластика и метален капак со гумица. Ова мора да биде добро диктовано од причина што доколку иди до испуст, да излези надвор од возилото, а не да дојди до протекување внатре во кабината. Значи, ова е мултивентил 0-1. Тоа значи 0-1 со овој плински вентил на него. Во случај на некој квар или на тумбање, не дај Боже, кога ќе го изгасниме во возилото, плинот да го прекинува директно во самата боца, а предходните системи го немаја овај вентил. Значи имаме тука уште еден вентил за пожар, тоа е овој дел, тоа е полн со олово, доколку дојди до пожарување на возилото, знаеме дека оловото има многу ниска точка на топење, оловото се топи, бега настрана и почнува да истекува плинот надвор од боцата, да не дојди до поголем притисок. Овој вентил е за притисок. Овој федер е овде, штелован е од 25 до 27 бари. Значи имаме ознака и на самиот вентил. На него пиши 27 бари, а иначе претежно ги штеловат фабрички до 25 бари, да не го обтеваруваме резерварот на тој притисок. Имаме исто и вентил за запнување. Значи да не доколку сакаме да ја демонтираме боцата, тој вентил го затвораме и автоматски можеме да извадиме цевката и да го извадиме надвор резерварот. Како што напоменав, ова е 0-1 мерач, значи од стандардите Euro 4 па нагоре. Euro 5 и Euro 6, сите стандарди ги исполнува. Овде имаме исто кабел, кој ни носи
покажувач кој ни носи омажа, независно внатре колку е полна боцата, ни носи омажа до компјутерот и ни кажува колку е полн резерварот. Сега ќе ви кажам како функционира и тој дел. Исто и кабел се носи по цевката за уклучување плюс и минус на магнетната шпунгла. Значи имаме внатре пловак кој функционира на течност. Значи внатре плинот што е во боцата е течност и го мери нивото, а то ниво се пренесува преку механизам и магнет. Значи овде немаме никакво отворено поле. Имаме назад магнет на покажувачот. Еве само еден пробен тест ќе му направиме. Ова е на нула. Го полниме резерварот, оди на максимум. Го празниме резерварот, оди на нула. Значи тоа е околу покажувачот и имаме уште еден вентил. Имаме значи на цевката што зема на долно дно. Да речеме сега овде е садот. Значи долна точка. Да не го зема ѓубрето, мораме да поставиме ситце. Тоа е овде од некои најгруби честици, дали од нечистотија на резерварот или кога ќе ополниме. Оди преку цевче, преку вентил и надвор. Во овој дел тука имаме вентил за истекување. Доколку тој вентил е со кугла и федер, доколку дојди до прекинување на цевката и нагло истекување, има внатре вентил, кога ќе дојди повеќе од повеќе, да речеме, од прилика сега не можам точно да кажам за тоа, различно се сите штелување, 6 литри во минута, одма фактички се затворат вентилот. Од ова го реков од прилика, са не можам и јас точни податоци, неам за тоа. Значи тоа е вентил за истекување. И одиме до крајниот дел, до полнач. Ова е двододелен полнач, моментално е најпопуларен и најмодерен, од причина што го ставаме на местото кај што се полни бензинот. Значи овој дел оди, се прицврстува, значи малиот дел на местото кај бензинот, на соодветно место, а ова е адаптерот кој се заштрафува и се става пиштолот, се полни плин. А ние меѓувремено одиме со монтажа. Одиме сега со монтажа, задолжително ставање на влаки заштитни. И прво и основно нешто во моменто е да го исклучиме акумулаторот. Почнавме веќе со монтажа. Извршивме монтирање на компјутер со инсталација и каблови. Секој кабел е обшивар со божур, да нема тријање директно на електричните водови. Е, сега еден краток опис за монтирањето. Имаме две жици плюс минус, имаме жици за сигнализација на инжектори. Еве ги овде многу добро се гледат. Значи земаме влез и излез од сигнализација на милисекунди. Значи имаме директен плюс и минус. Минусот е променлив во милисекунди, влегва во инсталацијата на плинот и таа враќа кога ќе треба да преспојува на бензин. Значи овде имаме три инжектори преспојуваме. И земаме исто така сигнализација од вртежи. Тоа се зема најчесто или од разводна капа, фиксна бомбина кај што имаме. Овде имаме три бомбини, една од било кои бомбини се зема сигнализација за вртежи. Одиме со редуктор или распинјач. Тој е веќе поставен, значи се поставува на држач. Имаме црева од вода, значи влегва водата во незе и пак се враќа. Значи водата е многу битна да ја земиме
обавезно да внимаваме, има возила, кога ќе го завртиме внатрешниот дел на ладно, може да ја прекинва водата, значи фактички кружењето на антифризот. Тука треба обавезно да се обрни внимание од кој дел на моторот се зема кружење на водата за да ја врти водата во растињачот. Значи, почнуваме исто така, имаме почнато со монтажа на доводот на дизни на плин, се мести филтер, после филтерот одат и инжекторите. Значи, тој дел е тука. Сега правиме краток опис, повторно пак ќе кажеме послем кога ќе ги домонтираме. Одиме назад. Веќе резерварот го прицврстивне. Како оди начинот на прицврстување? Преески, како ше напоменав, имаме два штрафови челични со гумени шајбни, тие за да диктоват, и отвор за вентилација. Низ тој отвор влегват двата водови за полнење и за носење плин, цевка до плин до распињач. Значи, тоа е прицврстувањето и со вентилацијата. Значи, тоа е една монтажа на овој тип на возило. И ние сега во моментот продолжуваме со работа, па накнано пак да ви кажеме како одат тековно работите. Значи, како што гледаме, веќе при крај сме со работата. Можам подетално сега да дообјаснам. Инжекторите плински ги донаместивне, плинскиот вентил го донаместивне, инсталацијата, цревата. Е, сега, уште едно мало објаснување. Како преески што ви објаснав за инжекторите од бензинот, земат информација во плинскиот компјутер и ја враќат назад. Овој дел сега од плинските инжектори се бушат цуцли, така наречени, до бензинските инжектори, колку што може поблиску, за да биде поеднакво работењето како на бензин, така и на плин. Значи, се прицврстува цела инсталација, гледаме некои водови да не тријат измеѓу себе, да бидат добро прицврстени, како што гледате сега. Водот е веќе наместен, уште причекваме долниот вод да се доприцврсти. И како што уште еднаш напоменам, било која работа да ја работиме, мораме клема да вадиме, да не настани некој спој или дефект на возилот. Тоа е мој совет. Сега за некоја минутка ќе го запалиме возилото, ќе мора да провериме со течноста дали функционира, дали врти антифризот. Значи, тој дел е тука. И повторно уште еднаш ќе ги провериме стегите дали се во ред стегнати, прицврстени, ради безбедност. Послем тоа палење, одиме до плинара да ставиме плин. Таму е првата проверка. Ќе земиме средство за проверка за откривање на дали има пропус. И ќе го штеламаме возилото, ќе објасниме и нешто и за софтверот. Работата назад е веќе при крај, уште водот до распињача да се прицврсти. Овој дел веќе го наместивне. Имаме тука уште некое време, овој дел го наместивне. Ова е сега помодерниот начин на вградување на полначка да не биде на браник. Се затвора и од снекиот дош заштитено и по-културно. Према постариот
начин на вградување на плин. Значи за некое време ќе бидиме готови, ќе го стартоваме возилото, педжерчето внатре ќе го видиме како функционира и ќе ви објаснам уште мали црти на за софтверот како функционира. Во овој момент веќе го комплетиравме возилото и сега ќе одиме со испитување, прва фаза палење и да видиме дали сите се елементи како што треба. Значи фалш воздух, примање, околу затоплување на распленјача. Во овој момент ќе го стартувам возилото. Во овој момент треба најпоќе да обрниме внимание на водовите што се за вода, цевата, дали се добро прицврстени, дали негде протекуват. Значи, ќе оставиме неколку минутки да работи под мала туража, после тоа ќе ги зголемиме вртежите. И така наречено е на контрола. Дали имаме нешто заборавено, еве како сега во овој момент, фиксниче, штрафче. Значи тоа е контрола во работата. Мора, јас велам повеќе пати да пробаме, еднаш да тргнеме со возење, со стартување. Клемите се во ред, дизните се во ред, прицврстени. Сваќаме со рака, распинјачата веќе почнува да добива топлина. Тоа е супер. Сега одиме со монтажа на филтерот воздушен горе. Само со натакнување. Тој веќе е ужлебен, наместен. Тоа е во ред. Сега одиме со навлаките да ги тргнеме настрана и ќе одиме од тука да ставиме плин и да го стартоваме возилото на плин. Одиме сега до плинара да ставиме плинче. Ново е возилото. Безшумно. И мој совет уште еден, на вакви возила никогаш не се форсира со обртај или со стартување од причина што се нови. Значи мора од некој одредени километри да не го форсираме возилото, од причина што е со 0 км. Во моментот тоа возило има 8 км. Сега, како што гледате, стигнавме на бензиската и одиме со навртвање на адаптерот за плин, добро ќе го прицврстиме и ќе мора да одиме да отвориме задниот дел. Ради што прв пат сега се става плин. Тука ни се клучевите. Го прицврстуваме, го отвораме горниот капак и одиме со проверка сега со цревото. Чекаме пумпарот да дојди.
Ова е во ред. Они име кај резерварот. Значи водот кај што е заполнен е плин, задолжително се проверва. Ова е спреј пена. Во овој момент се во ред. Само да платиме и одиме во работилница. Одиме сега во гаража да ставиме софтвер во компјутерот од плино и да ја штелаваме да го активираме плинскиот дел. И уште еднаш ќе извршиме проверка со спрејот од пена да видиме дали има пропуст негде во плинската инсталација. Пристигнавме во гаража. Одиме сега со внесување на софтвер и подесување на плинскиот дел. Во моментот го конектираме кабелот и одиме да ја уклучиме програмата. Значи имаме за секоја плински систем своја програма и своја апдейти, фактички програми наречени. Одиме еднаш поврзување компјутер наш со компјутерот од плинот. Се уклуче. Мораме сега да ставиме, влегваме во нов софтвер. Внатре има некој софтвер што е фабрички. Ние сакаме понов софтвер да ставиме. Одберваме 470 PLE, така е ознаката. И почнува да се инсталира. За тоа време дур се инсталира, ние ќе одиме назад во ГЕПЕК да провериме плинската боца дали е во ред. И ни останаа тука и алатите. Значи повторно со спреот прскаме на спојевите. Прскаме на спојот тука кај што е со гумица и штрафови. Дали има некој проблем? И проверваме. Во овој момент е се окей. Посем кога ќе уклучи, ќе мора да провериме шпунглата, ќе мора да провериме на овај вод. Одиме сега на полнењето. И тука гледаме дека е во ред. Веќе софтверот е инсталиран. Одиме со штелување. Влегваме во F1. Првото штелување што треба да го одбериме во моментот е дека возилото три цилиндри. Значи имаме два цилиндри, три цилиндри и четири. Значи овој модел на плински систем поддржува 2, 3 и 4 цилиндри. Во моменто одберваме со 3 цилиндри, од причина што возилото е 1000 кубици 3 цилиндри. Овде кубикажа 1000, одберваме дизни, дизните ги одберваме најмали, ради толку конјажа има возилото. Одиме за директно палење на плин, штиклираме и одберуваме температурата 25 со 50. Таа температура е 25 со 50. 25 со 50, кога ќе дојди 25 степени плинот, 50 степени водата на возилото во расплинјача, стартува директно на плин. И сега треба да ги бараме вртежите. Значи, тоа е ова поле. Сега ќе треба да изгаснам и да запалам возило, за да одбервам првен слаба сигнализација и single point, да видам дали ќе ги добиваме вртежите што ни се потребни.
во овој момент, значи возилото работи со 750 до 800 вртежи. Ќе притиснам на туража, на педалото за туража, да видам дали се совпаѓа со вртежите на возилото. Внатрешните вртежи се приближно 1800 до 2000. Гледаме и на компјутер дека до 2000 иди. Тоа е во ред. Овде имаме и старт-стоп систем, доколку возилото има старт-стоп систем, новите возила, значи во пакет Euro 6 го имат старт-стоп системот. Е, сега не можам да знам, тоа накнамно ќе го прештеловаме. Доколку има старт-стоп систем, тоа се штиклира и во моментот возилото гасни пали кога е на семафор и кога ќе поседи повеќе од 3 до 5 секунди. Одиме во F4, тоа е левел газ, тоа е ознака за покажувач. И одберваме дело што е поставен во резерварот. Притисокот е во ред, термодавачот е во ред. Одиме во табелата. Ова е мапата од плинскиот дел. И сега ќе пробаме да го префрлиме на плин возилото со мала туража, да го истисни воздухот. Со притискање на папучата повеќе пати, дури да дојди плинот, дека во цевката се наоѓа воздух во моментот, веќе работи на плин. Ова е fuel trim. Fuel trim значи смеса во моторот, значи корекција на компјутерот во плюс 30 и минус 30. Овде ни бара корекција да подпуштиме негде од 6 до 8%. Одиме ние со подпуштање во моменто, ова е рачно штелување. Значи одиме 8% во плюс. Се зачува штелувањето. Ќе го префрлиме. Тука имаме свич за оттука на дворешно уклучување на плин. Одиме во F3, дијагноза. Да видиме дали имаме некој квар во плинскиот дел. Значи од инжектори, редуктор, пресостат, мап сензор, температурен сензор. Се ни пиши ОК. Овде има едно проверка, многу добро. Газ инжектори. Значи можеме да ги исклучваме. Први цилиндар, уклучваме на бензин, уклучваме на плин. Втор инжектор, уклучваме на бензин, исклучваме. Во овој момент B и C ни се сгрешени инжектори, во тој момент треба да ги исклучиме од тука и да ги замениме B и C. И ова е најдобра проверка, дали се совпаѓат инжекторите бензин со плин. Доколку не се совпаѓат, не можеме ние да го штеловаме возилото. Значи, тука има вкрстување на... или на црева... или на електроника. Сега ги враќаме повторно назад. Б, С. Повторно одиме С на бензин, А, Б на плин. Го враќаме, возилото мирно работи. Б го исклучваме на бензин, а С на плин. Го враќаме назад, работи добро. Одиме сега во F1 и влегуваме во F7, тоа е К табела. И со свичот, 2-3 пати бензин-плин. Сега го префрлуваме на бензин. Кога е точката црвена, тогаш работи исклучиво на бензин. Кога ќе оплави точката, префрлено е на плин. Во овој момент, мазно оди од бензин на плин и одиме повторно со испитување на задната цевка, на шестката цевка, да видиме дали има пропус. Дека кога ќе уклучи плинот, шпунглата уклучва назад во боцата и му пропушта плин во расплинјачот. Сега мораме тука да провериме на шестката. Со
пена спреот. Прочекуваме негде 10 на секунди, 15, да видиме да не направи некоја меурче. Тука е се супер. Тоа е во ред. Одиме со предниот дел. Предниот дел, значи одиме од како редоследно што оди цевката, оди првин во плинскиот вентил. Прскаме. Проверуваме дали има некое истекување или пропуст. Тоа е супер, излезната цевка. И на излезната цевка е окей. И на распинјачот е во ред. Наредно испитување. Одиме од црево за плин. Значи, од распинјачот оди црево према филтер. Нема пропуст. Значи, проверуваме мап. Во овој момент мора да работи возилото на плин. Доколку не работи, значи не испитуваме како што треба. Значи мора да има во целата инсталација плин за да провериме. Доколку не е префрлено на плин, ние за џабе проверуваме. Може да избегал истекол плинот. Одиме сега према инжектори. Значи моја препорака да се користат оригинални спреови, тој што работи професионално. А можете исто ова работа да извршите и дома со сапуница, со сунгерче домашно, со сјајче, то да се испита без разлика дали е нов системот или половен. Значи, јас велам задолжително 3 до 6 месеци да се отиди на механичар или стручно лице за ова работа да се провери. Ради наша безбедност и безбедност на возилото, што е нормално. Во овој момент не треба ништо да преправаме или да престегнуваме. Секако што ме ново, се е одлично. Возилото работи. Има постигнато температура на испарувач, тоа е распинјача, 88 степени. На плинот е 44. Значи, ова програма за да ја штеловаме исклучиво мора да помени 75 степени за да можеме да ја пуштиме во автокалибрација, тоа е значи автоштеловање. Сега ќе ја вратиме колата на бензин. Така. Излегуваме таа програма, одиме на F10, се враќа назад и одиме во F4. Тоа е за автокалибрација. Во овој момент туку чеперка. Не смееме да дозволиме сега штеловање, ради милисекундите автоматски кренаја. Овие се милисекунди во на бензинот. Доколку има некој потрошувач, компјутерот бензински одма му пушта повеќе гориво за да го може да го одржува во таа туража, во да речиме на 700 или 800 вртежи. На овој графикон немаме вртежи, имаме состојба на вода, на плин, на ланди сонда, на притисок. Еве, тука ни има објаснато, мора температурата да биде над 80, ама и 75 може да го користиме. Одиме за автокалибрација. И сега самиот компјутер на плин ги зема информациите од бензинот, ги обработува и ги штелова фактички со фуил тримот да е корекцијата веќе на минимум бензин и плин. Да е на исто рамниште бензинот со плинот. Значи, тоа веќе се врши сега во програмата. Тука можеме да ги видиме милисекундите на бензинот и милисекундите на плинот. Значи, имаме горниот дел се милисекунди на плинот, долниот дел милисекунди на бензинот. А горе е волтажат. Ја прати и волтажата на акумулаторот. Сега веќе ја штелова, ја обработе програмата. Ве запамтува дата, во дата на податоци.
излегуваме од тука и одиме во F1 со F7. Ова е мапата. Добив недобра мапа. Претежно ние клинарите знавиме која мапа е. Значи овде не сме да биде над 180 или 200. Тогаш имаме оптоварување на компјутерот. Ги пушта инжекторите на повеќе милисекунди. Време на обрезгување на бензин 2,6, средна вредност. Време на обрезгување на плин 4,7. Што значи ова време сега? Значи мораме да пратиме во границите на штелување на овие дизни. Треба да изнесува од 3 милисекунди, максимум до 6 милисекунди, да биде секако што треба. Во овој момент имаме ние најидеално време на обрезгување. Исто така го гледаме и притисокот на распинјача. Ова е, значи, преш, притисок 1,3. Нормално функционирање на еден плински систем од типот на Landi Evo е 1,1 до 1,4. Моментално е во ред. Ова е мапот, ова е потисок што мери во усисот колку има милибари. Е, сега што треба да направам? Го пратам Fuel Trimot, оди во корекција минус плюс, тоа е феноменално. Сакам сега да го истуражирам малце возилото. Ова е прилично ново, не смееме малце да многу да форсираме. Од прилика ќе одиме до 3000 вртежи. Со притискање и одземање туражата, како пумпање малце така наречено. И влегва во режим на катов. На мониторот лево долу можеме да заприметиме излегва едно црвено знакче катов. Тој режим на работа катов значи ги прекинува дизните на 0 милисекунди кога ќе се одзема туражата. Тие се тие норми евро 6, евро 3, 5 да не ги споменувам. Кога ќе се одзема туражата ги прекинува обрезгувањето и на бензинот и на плинот. Сега, значи плинот оди спрема бензинот. Проверуваме, тоа е супер. Со светла работи возилото. Одиме по стапка. Исклучваме. И можеме да го повозиме возилото. Ќе провериме еднаш со гаснење и палење. Како ќе стартова? Запале и префрле директно на плин. Повторно го туражирам малце возилото да видам како функционира. И можам да извршам еден тест како ќе влечи, како ќе се понаши. Во овој момент работи на плин. Возилото. Капакот назад го затворам. Одам сега да го тестирам возилото. Да видиме како ќе се понаша спрема бензинот. Дали ќе има добри перформанси. Тестирањето го извршив, возилото се понаша супер, јас мислам како ново, дека е ново. Толку од мене, во оваа емисија се гледаме во следна. И
топлинската инсталација во автомобилот во пракса е поденакво безбедна како и бензинската инсталација. Со вградување на плин, моторот на возилото има потивка и помирна работа, а се зголемува векот на трајање на моторот за 35%. Плинот целосно согорува, при што не се губи гориво преку издувните гасови. Моторот на возилото има помало топлинско обтоварување и не се создава корозија како кај бензинците, каде што се користат адитиви за подобрување на составот. Векот на трајање на катализаторот и ламбда сондата се зголемува двојно. Најважно, автомобилите со вграден плински систем ја намалуваат загаденоста на околината, а може да се вградат во секое возило со погон на бензин.